Рики Вин живее во срцето на кинескиот кварт во Њујорк, каде што бучавата од тековната изградба драстично го нарушила неговиот секојдневен живот. Со ова се мери бучава. Морав да купам еден. Неподношливата бучава стигнала до тој степен што Вин сега ја мери за да види како влијае не само на него, туку и на цврсто поврзаната заедница на постари азијати кои живеат во неговиот блок. Не можам да ги замислам постарите лица што живеат во таа зграда. Тие имаат отворени прозорци и се директно во непосредна близина на целата врева. Живеев овде 11 години, а сакав да живеам тука и во наредните 11. Неодамнешно истражување кој вклучува 130.000 луѓе кои ја користеле алатката за детекција на бучава на нивните часовници Apple открило загрижувачки резултати. Прелиминарните резултати сугерираат дека потенцијално секој трети американец е изложен на нивоа на звук, што може да биде штетно за нивното здравје. Истражувањето на Рик открило и други неочекувани наоди. Исто така откривме дека не се сите подеднакво изложени. Всушност, нашите учесници кои се црни или латиноамериканци имаат тенденција да имаат поголема изложеност на бучава од луѓето од другите раси и етнички групи. Во посебна студија, истражувачите од Општата болница во Масачусетс ја поврзаа продолжената изложеност на бучава со значајни здравствени проблеми што потенцијално ќе доведе до фатални исходи. Од нашите податоци и работата на другите се чини дека бучавата е недоволно препознаена и ризик за развој на кардиоваскуларни болести. Студијата на Осборн исто така покажала дека луѓето кои живеат во области со високи нивоа на транспорт на бучава, како што се во близина на аеродроми, се соочуваат со зголемена веројатност за големи срцеви проблеми. Откривме во основа дека постои пат која поврзува бучавата со кардиоваскуларните болести, што доаѓа низ мозокот и вклучува воспаление на артериите, што доведува до веројатно недоволно препознат фактор како ризик за кардиоваскуларни болести. Како одговор на ваквите здравствени грижи, информациите за опасностите од бучава се проширија преку веб страници, организации и апликации кои ги охрабруваат луѓето да бараат помирни населби. Кога почнав, имаше помалку луѓе кои се бореа за помало загадување, а сега има повеќе. Има повеќе студии, а што току имавме конгресменка која предложи закон за рефинансирање на канцеларијата за намалување и контрола на бучавата. Додека федералната влада потенцијално се справува со оваа невидлива закана, бучавата наскоро може да стане толку голема грижа како и загадувањето на воздухот.